Му велам добре дојде на Драган Угриновски, координатор на Републичкиот иницијативен одбор за протести на пензионерите. Добро утро. Добро најдов. Добро утро. Вчера пред зградата на владата изразивте протест, протестиравте и рековте дека доколку нема решение за 7 дена, така им дадовте на надлежните, тој е рокот, ќе ги радикализирате протестите. Пред да преминеме на тоа што би значила таа радикализација на протестите, би ве прашал, вчера беше и меѓународен ден на пензионерите. Како е да се биде денес пензионер во Македонија? Во Македонија е многу тешко да се биде пензионер. За одредена група на пензионери е поволно, но по големиот дел е неповолен. Бидејќи со самите финансиски средства на пензионерите се доведени до гол живот. Значи, вчера беше тој светски ден на пензионерите и така и го назначиме да биде на тој ден, на светскиот ден на пензионерите, планиравме да биде еден вид прослава и протестот, но прославата откажавме, бидејќи сепак се работеше малку за друга тема, да не бидеме во со прослави, него со протест, да ги повториме нашите барања, истите барања кои беа на 14 август, кога беше првиот протест, и сега на овој протест на 20, на денот на пензионерите. Вашите барања се познати, 3.500 денари линарно зголемување на сите пензии. Да, и 18.000 минимална пензија, и имаш и неколку во барањата, и измена на законот за пензионирање, беше као шеста точка во барањата. Меѓутоа, надлежните се прилично категорични, барем за сега, дека тоа е прво неуставно и неправедно. Се користи и тој аргумент, бидејќи велат дека на тој начин би се ставиле во понеповолна позиција оние луѓе кои имаат зад себе 40 години работен стаж и ќе се израмнат, би се изедначиле со оние кои работеле само минимален 15 години па се стекнале со правото на пензија. Вака, значи, треба да разјасниме. Без разлика дали работел 15 години или 40 години, со самото добивање на решението за пензија, тој добил мала пензија, овој добил голема пензија. Вложувањето во пензијскиот фонд тука завршува. Понатака следниче кори се на финансирањето на пензиите е од Министерството за социјална и труд политика и владата, значи државата. Значи затоа треба тука да биде подеднакво инфлацијата како расте, значи да биде подеднаков надоместокот на пензионерите покачување на тај тирам. Значи исто важи инфлацијата и за оние со малата и за малата. Порано беше расстојанието помеѓу разликата помеѓу минималната пензија и максималната пензија 1:4. Сега е веќе достигната 1:7,05. Ако се продолжи со процентуалното зголемување, ќе достигне и 1:20, 1:30. Значи, затоа значи, не треба да дозволиме. Разликата секоја ќе си постои ако биде линеарна. Значи, ова дека не е противуставно, не е противуставно. Значи, тоа донесен е таков закон. Значи, тој закон може да се промени, многу брзо да се промени. Значи, и да си остане линеарно. Велат и дека во опасно се доведува фондот, бидејќи тоа ќе значи дополнителен товар на годишно ниво од околу 250 милиони евра. Имајќи го предвид вкупниот број на корисници на пензија во Македонија, според последните податоци од Државниот завод за статистика, 333.882 пензионери. Просечната пензија, поправете ме ако грешам, 19.150 денари и минималната околу 13.000. Значи нема да се доведе, значи од буџетот што се планира да се даде за зголемување, пример како сега што викаш 6%. Пример ако износот е 2 милиона, тој може да се подели на 337 милијади пензионери. Ќе се добие износ пример да речеме 1200 денари, на сите 1200 денари. Значи и така може да се реши. Значи и фондот, значи нема да биде во никаква загуба, значи во ништо нема да трпи никакви оптеретувања. Дури може, значи фондот и онака сега владата во пензијскиот фонд донира, дотира со 33%, може пак да дотира. Значи пак тоа и продолжува со дотирање. Но проблемите тука мора да се изнајдат со измените на законот за пензионирање, бидејќи таму во тој закон има многу аномалии. Еве пример ќе дадам еден. Луѓе работеле, допренесувале 27 години. Починал. Парите завршуваат во фондот. Семејството нема ништо од тоа. Нема ни погребални, нема ни ништо. Законски е решено,
да фирмата во која работи донира 2 до 3 плати за погребални трошоци. Отказ добиле во време на короната, имаше многу луѓе кои фирмите затворија, доби отказ и палите ништо. Фирмата нема никаква законска. Значи, затоа дадовме и да се најдат и да се направат измени на тие аномали. Луѓе кои останале на 60 години без работа, тој мора да чека до 64 години до правото на старување на пензија, да тера со нека минимална пензија. Ја мислам дека е 2,5, министерката тогаш не испрати 4,000 дека е. Па и 4,000 со 4,000 не може да се живее. Веројатно ви се познати и тие податоци дека кај нас во Македонија минималната пензија изнесува 34% од просечната исплатена нето плата, а во рамки на Европската Унија тој процент е 45. Со ова линеарно зголемување од 3,500 денари, вие би стасале до европскиот просек на минимална исплатена пензија 45% од просечната плата. Не знам, значи, еве, сега ќе спомена малку и кога збориме за Европска, соседите, Србија. Вучиш им даде 20,000 еднократно, значи, на секој пензионер во Србија. Тоа се 10,000 денари. Плюс, таму имаат картичка пензионерите, пензионерска картичка со која? Пензионерско или државата има склучени договори, Тинекс, Веро, Маркети, каде кој ќе одиде пазари, ако му е сметката 2000 денари, со таа пензионерска картичка добива минус 15% попус. Државата ги субвенционира тие работи. Значи, до маркети. Значи, треба да се најдат некои поволности за пензионерите. Меѓутоа, надлежните велат дека пензиите во регионот не се повисоки од колку во Македонија. И ги споменуваат. Имате ли вие различни информации? Најниски се во Македонија во моментов. Тука се близко до нас Црна Гора, значи на најниска пензија на одека во бившите паранични простори, значи на бивша Југославија, кај нас е во моментот најниски. Статистиката тоа го кажува, ги има во податоците во статистика. И затоа, значи, зборот ми е, значи, пензионерот. Му остана уште малку возживење. Значи, веќе, како и што кажа некој на митингот, со една нога сме веќе, значи, дај да оставиме, значи, тие години на живот да има да живе, не да преживува. Бидејќи во моментот да толку ниска пензија, пример да речеме таа 12,000, а ги има и со 7,000, со 8,000. Кога ќе даде за лекарства, за режиски трошоци, му останува малку за храна. Значи, затоа викам, треба да живе, не да преживува. Добро, како поминавте на преговорите со надлежната министерка Тренчевска? Што ви рече? Повторивме, значи, во втор па средба со неземије, бидејќи ги повторивме истите ставови и побаравме да се вклучи некој во таа работна група за промена на методологијата и изнајдување решени, бар 20 членови од нашиот извршен одбор за протести да учесуваме околу и да ги кажеме некои проблеми со кои се соочуваме. Но владата има донесена таква работа, значи да кои луѓе ќе бидат во таа работна група и се договоривме да, бидејќи третпат се среќаваат, а ние се уште немаме никаква информација какви што е све договорено, што да, е све. Познати се вашите барања, што ви вели Тренчевска? Ворете за тоа, значи малку постои како да наречам, не отпор, него со она што го кажавте и вие дека да не се наруши буџетот и сето тоа. Но ќе најдат некои начини да се подобри животот на пензионерите со некои пакетчиња. Дали мислам тоа, сега не можам да кажам што е, бидејќи ми рече за 7 дена ќе излезат во јавноста. Што е речено, што е одлучено и како ќе се иде понатак. Вие вчера рековте дека ќе ги радикализирате протестите, така, што би значило тоа? Рековме и рековме дека доколку се исполнат барањата, престануваат протестите. Доколку не, ние после 7 дена, кога ќе објават што е решено, како е решено, координативното тело на иницијативното одбор ќе се состанеме и таму ќе одлучиме што како. Една меѓу иницијативите е да се повлече членарината пензионска. Значи, дали ќе се прави паралелен пензијски фонд, дали ќе се прави пензијски синдикат, па членарините тука да биде, да не може да управуваат сегашните, бидејќи не ни помагаат, стварно на вистина не ни помагаат, тоа се наши пари национи, пензионерите кои се... Со тие 3,500 денари, линеарно, би се овозможил достоинствен живот на највозрастните граѓани во земјава? Или и тогаш не би било тоа достоинствен живот, меѓутоа... Кога би ги залечило раните сам. Кога беше барањето тогаш тие 3,500, тогаш да, пресметките беа да. Но сега како поминува времето, инфлацијата и тие 3,500 ги јаде.
Значи, ќе треба да дојема ситуација да бараме 5 или 7. Значи, како времето иде, но владата со овие мерки што ги дава со поефтинување, може пак да се биде со тие 3,5 лили денари и со таа минимална пензија да живеат, не да преживуваат. Господин Огрински, ви благодарам многу за гостувањето. Благодарам и вас на одвоеното време да ги кажеме нашите проблеми.